Венко Филипче на денешната пресконференција побара народот да застане на нозе и да каже не за мигрантите и да се спротистават на антидржавното и антинационалното однесување на владата. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, имаа реакција и негираат било каков договор постигнат со Велика Британија, како и за фирмите на Томовски. Мислам дека мора да кажеме одлучно не. Време е да се крене гласот на народот. Ги повикувам граѓаните да не поддржат и да ни помогнат да го спречиме ова антидржавно и антинационално однесување на патриотската, така наречена, влада на ВМРО-ДПМНЕ. Дали ова цената што треба да се плати за да се добие кредит од 6 милиарди евра, кои што ги оплаќаат многу следни генерации, следните децении, за да оваа влада тие пари ги потроши на договори во четири очи? Не смееме да дозволиме насилно внесување на мигранти во нашата земја. Ќе покренеме за почеток иницијатива онлајн против ова. Мигранти од Велика Британија нема да има. Томовски нема приватна фирма, ниту пак удел во таа која ја споменуваат. Им порачуваме на СДС, доколку имаат доказ, а немаат никаков, бидејќи нема криминал, нека се обратат кај своите обвинители и судии како Кацарска, како Коцевски, како Дамева и нека гонат како што гонеа 7 години додека беа на власт. Ама, бидејќи и тие се свесни дека нема за што да се гони, растураат пердови во јавноста и после, зошто народот не им верувал? Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ.